ЕУ покренува алатка за свирка чика во областа на вештачката интелигенција. Европската комисија покрена нова алатка која ќе обезбеди безбеден и доверлив канал за директно пријавување на сомнителни прекршувања на Законот за вештачка интелигенција, Законот за ВИ. Безбеден канал за пријавување. Сомнителните прекршувања на законот ќе бидат пријавени до Канцеларијата на ЕУ за вештачка интелигенција, Центарот на експертиза на Комисијата за ВИ. Цел: со пријавување информации, свиркачите ќе помогнат во раното откривање на прекршувања на законот, со што ќе придонесат за безбеден и транспарентен развој на технологиите за ВИ. Приватност и заштита. Алатката нуди безбедност за оние кои пријавуваат потенцијални прекршувања што би можеле да ги загрозат основните права, здравјето или јавната доверба. Сертифицираниот механизам за енкрипција им гарантира на пријавувачите највисоко ниво на доверливост и заштита на податоците. Комуникација. Системот овозможува понатамошни дејствија, вклучително испраќање ажурирани информации за напредокот на извештајот и одговарање на дополнителни прашања од Канцеларијата за ВИ, без да се загрози анонимноста на дојавувачот. Целта на Законот за ВИ. Целта на Законот на ЕУ за вештачка интелигенција е да се промовираат иновациите и воведувањето на ВИ во ЕУ, а во исто време да се елиминираат потенцијалните ризици за здравјето, безбедноста и основните права на луѓето, како и да се заштити демократијата и владеењето на правото. Amazon Leo Ultra започна тестирањето на сателитска антена со брзина до 1 гигабит. Amazon официјално започна со тестирање на својот сателитски интернет сервис, наречен Amazon Leo, кој е директна конкуренција на Starlink од SpaceX. Amazon Leo Ultra е името на антената која, според компанијата, го донесува најбрзиот сателитски интернет. Конкуренција во ниската орбита. Исто како и Starlink, Amazon Leo функционира преку голема бројка на сателити поставени во ниската орбита на Земјата. Моментално, Amazon има само ка 150 сателити, но оваа бројка со тек на време ќе биде доста поголема. Брзина и намена за бизниси. Антената Amazon Leo Ultra е наменета за бизнисите и ќе ја тестираат неколку компании пред официјалното пуштање на сервисот идната година. Брзина. Антената овозможува брзини до 1 гигабит во секунда за симнување, односно до 400 мегабити во секунда за качување на податоците. Технологија. Антената функционира со чип развиен од самата компанија, со цел да се максимизира протокот на податоци и да се минимизира латенцијата ка задоцнувањето. Покрај големата брзина, Amazon Leo на бизнисите им овозможува шифрирана комуникација и директна поврзаност со AWS сервисот од Amazon. Starlink веќе е достапен и во Македонија, па останува да се види дали и Amazon Leo ќе го направи истото и со какви цени.